Hello and welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia with your host Boško Rajčovski-Palisarski. Dragi slušatelji, dobrodojduvte na makedonskata radio programa Oro Makedonsko. Вие сте на вистинската радиостаница и во вистинско време. Во днешната програма ќе ви доносиме убави прилози и вести од Македонија. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. Охрид, македонскиот туристички бисер кој е свечено украсен, ќе биде преполн за новата година. Некои хотели се целосно резервирани, а и другите се полнат. Зголемен бил интересот на туристите за дочекот на новата година на Охридското крајбрежје. Најбројни ќе бидат гостите од Србија, Бугарија и Турција, а ќе ги има и од Црнагора, Грција, Полска и Словенија. На градскиот плоштад во Охрид за дочекот на новата 2020-та, посетителите ќе ги забавуваат меѓу другите Евтопупиновски и Ѓокотанески. И во останатите македонски туристички езерско-планински центри, како што се Дојран, Отешево, Маврово, Берово и другите, ќе има доста посетители. Претставителот на Република Македонија Стево Пендаровски, 7 месеци откако ја презема оваа функција, се обрати пред пратениците на Македонското собрание, што е редовна практика за шефот на државата пред нова година. Тој се осврна на повеќе прашања, а пред се за политичката состојба во земјава. Зборуваше и за иселувањето, кое е голем проблем, и повика да се повлечат ефикасни потези. Додека пак престојните избори да бидат фер и демократски, оти да не заборавиме дека и по изборите треба да се погледнеме во очи, истакна председателот од собраниската говорница во годишното обраќање. Во реакцијата потоа од ВМРО ДПМН е со разочарување дека очекувале Пендаровски да гради мостови, ама тој не бил излезен како што рекоа од чевлите на СДСМ. Од владеачката СДСМ пак со став дека 10 години немало ваков надпартиски говор. Обраќањето на новиот председател не го следеа двајцата претходни председатели Бранко Црвенковски и Ѓорге Иванов. Не присуствуваше ни лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски бидејќи не добил покана. Во Тирана во Албанија викендов се состанаа премиерите на Македонија Зоран Заев и на Албанија Еди Рама и председателите на Србија Александар Вучич и на Црнагора Мило Ѓуканович. Договорени биле повеќе проекти меѓу кои да се има взаемна подршка при природни катастрофи, да се намали чекањето на граничните премини, да има поголема соработка на повеќе полиња и да се гледа во иднината, а не во минатото, порача лидерите од четирите земји. Македонците во Албанија бараат македонскиот јазик да се учи на целата територија на таа земја. Исто така бараат православниот Божик да биде прогласен за државен празник во Албанија. Поострата реакција на Институтот за македонски јазик Крсте Петков Мисирков, уште една остра порака, овој пат упатена од Советот за македонски јазик во Републикава, после провокациите и негациите од Софија дека не постоел македонски јазик. Од Советот и порачаа на Софија дека е ова Македонија и се зборува македонски, дека нашиот јазик има своја историја и свој код, и тоа многу одамна е завршено прашање, па секој што го негира го смета за провокација, е ставот на Советот за македонски јазик. НАТО го признал нашиот јазик во 2011 година, каде што на состанок на Алијансата на 11 март, тогаш во Брисел, на официјалната листа стои македонскиот јазик на кирилица во списокот на земите за кои имало симултан превод. Во 2011 година не и пречело на Бугарија, како членка на НАТО, што Алијансата го признава македонскиот јазик, за кого сега Софија крева прашина. Но македонските организации во Бугарија ја подсетија тамошната власт дека во минатото бугарската држава и наука го признавале македонскиот јазик како посебен, и тој се изучувал во бугарските основни и средни училишта како и на универзитет, а постоела и програма на македонски на бугарското национално радио. А тоа што го негира Софија е насилно наметната лага, велат од македонските организации кај источниот сосед. Продолжуваме со вестите. Пред неколку дена партиски собир во Скопје одржа владеачката СДСМ, која очекува победа на изборите во април и се пофали со доста успеси за годините на владеење. Синојка партиски собир во Скопје одржа и опозицијската ВМРО-ДПМН. Лидерот на партијата Христијан Мицковски истакна дека ќе победат заедно силно и обединето и дека трите години ги нарече оти биле долги колку 300 години под власта на СДСМ и поштетата која тие ја направиле.
Biskorski veti investiciju od 2 milijardi evra, izgradba na novi kapaciteti, počist vozduh i 2 puta godišnje zgolemuvanje na penzijite. Vo salata kada što se održuješe subirot, odeknuvaše nikoga severna, samo Makedonija. Evropskata unija Brisel ne dava podrška da se provetruva, da se pročistuva kaj nasustvoto. Откако упорно премиер Заев бараше веднаш да се направила контрола кој во судовите, амбасадорот на Унијата во Скопје Жбогар со спротивен став дека тоа луфтирање на судовите треба да биде крајна опција, оти е потребно да се исполнат некои услови, бидејќи треба да се обновува независноста на судството без политичко мешање при назначување и разрешување на судии. Нашата влада ке купува 33 лесни оклопни возила од Америка за армијата, наменети за пешадиско батальонска група која ке му била ставена на располагање на НАТО за неговите мисии во светот. Тоа ке го остави на располагање Македонија како една 30-та членка на Алијансата. ВМРО-ДПМНЕ е побара да не се менува името на македонската армија. Од Советот на амбасадори смета дека не може да се предложи некој за амбасадор, а да им се скрати правото да конкурираат и други. Вистинските луѓе треба да се постават на вистинските места, за амбасадори да не се праќаат политичари по секоја цена, туку афирмирани лица и истакнати експерти. Не е добро да се прави листа на нови амбасадори во предизборни месеци, оти тоа не е од полза за државата, туку ги заострува меѓупартиските односи, велат од Советот. Загадувањето на воздухот е горлив проблем кој ги засега сите. Маршираа против аерозагадувањето до владата и до парламентот многу средношколци, а им се придружија и многу возрасни. Младите бараат акции, а не ветување и муабети против загадениот воздух низ целата земја. Загадени доста денови се Скопје, Битола, Тетово, Струмица, Кочани, Кичево, Гостивар, па дури понекогаш и Охрид. Најчисто било Лазарополе, тамо најгоре. Во Македонија годишно се употребувале 150 милиони кеси, што е околу 2000 тони пластика. Уште неколку информации. На 4-тиот конгрес на партијата на македонските албанци ДУИ, повторно за лидер е избран Али Ахмети, кој бил единствениот кандидат за преседател. Ахмети се пофали дека од 2001-та со донесувањето на Охридскиот договор бил променет статусот на албанците во земјава, кои денес слободно го користеле албанското знаме и јазик. Има 3 универзитети и бројни се во војската и полицијата, рекол Ахмети. А Меѓународниот олимписки комитет се прекрсти, ке се викал на Северна Македонија. Васил Тупурковски останува и натамо на чело нова организација. Скопјани се обидоа да постават нов светски рекорд за најголема новогодишна елка направена од околу 4000 луѓе на площадот Македонија во Скопје. Централата на Гинис ке оцени дали Скопјани, односно македонците, успеале или не да постават нов светски елка рекорд. На 100-те своји години почина еден од основачите на Македонската академија на науките и уметностите, професор доктор Ѓорги Филиповски. Уапсена е познатата глумица Силвија Стојановска и доби 30-дневен куќен притвор. Покрај Силвија уапсен бил и незиниот партнер и неговиот брат во Шпанија, за, како што се вели, шверц на 700 килограми кокаин. Според неофицијални информации, таа наводно помагала со логистика и подигнување на пари. Македонската актерка и режисер, 41-годишната Милијана Ленак-Додевска, си го одзела живото скокајки од зграда во Амбис, зад себе оставила малолетна керка. Во скопската населба Тавталиџе, татко и син дошле пред дуќано и го повикале собственико да излезе за да ги решеле недоразбирањата. Тој тогаш зел пиштол и почнал да пука. Убиен бил едниот, а другиот ранет. Уште две информации. Нашиот документарен филм «Медена земја» влезе во потесниот избор на годинашниот список за наградата «Оскар», што е објавен од Американската филмска академија. Во конкуренција од 159 документарни филмови од светот, македонскиот представник «Медената земја», кој освои повеќе награди на разни фестивали, е меѓу 10-те одбрани и во јануари Академијата ќе одлучи кои 5 ќе добијат номинација за «Оскар». А нашите поддржувачи од Bab G Machining Company од Детроит, газдите Јасмина и Благоја Јеровски, им ги честитаат престојните новогодишни и божикни празници на сите слушатели и пријатели и им посакуваат многу среќа и најубаво да си ги поминат празниците каде и да се. Еве тоа беше се за денешното јавување од Република Македонија за радиопрограмава Оромакедонско. На сите вам, драги слушатели, драги македонци, драги брајке и сестри,
И вам колега уредниче Бошко Рајчевски-Пелистерски, Фиданката Наскова ви посакува да имате убав ден, среќен ден и да имате ведро расположение. Во продолжение на нашата радиопрограма следуваат честитки за веридбата на Джастин Василовски со Натали Метло, која веридба ќе се обави идната сабота. Најпрво следува честитка од кумот Джейсон, кумата Джесика Димовски со децата Николас, Надија и Евалин, како и постариот кум Лјупчо со керката Тања. Со кумски благослов му ја честитаат веридбата на кумот Джастин Василевски со убавата кума Натали Метло. Испремни сме вашата веридба преку светиот алтар на Света Богородица во септември да ја претолчиме во Венчевка. На кумовите Лјупчо и Мери, исто и на новите кумови Пол и Сузана, им ја честитаме радоста. Од кумовите Джейсон и Джесика Димовски со фамилијата следува и ова песна. Домакини идната сабота ќе бидат таткото Пол, мајката Сузана и братот Метју Метлов. На својата керка и сестра Натали ја честитаат веридбата со својот избраник Джастин Василевски, а што можат едни престрехни родители да им посакат на своите деца? Любов, слога и напредок. Додека на сватовите Лјупчо и Мери Василевски со чаша вино сакаат да им речат: сватови, добро ни дојдовте и да ни се кердо са фамилијарната радост. Од престрехните родители и добри домакини Пол и Сузан, за керката Натали и зетот Джастин ја одбра оваа песна со која на сите гости им пожелуваат пријатно расположение со напомена ќе ви возвратиме во септембар идната година.
So šiše vino, šiše konjak i makedonska pogača, kako i mnogu darovi za nevestata, svekorot i svekrvata su 50-60 svatovi, doajat idnata sabota. Таткото Лјупчо, мајката Мери Василјски, браќата Александар и Васко со супругата Даниела и ќерката Вивијана, како и бабата Зорка, сите заедно на својот син, брат Дебер, Чичко и внук Джастер му ја честитаат веридбата со сната Натали Метлов. Милини деца, честито и вековито да ни бидите, на кумовите Джейсон и Джесика Димовски и со фамилијата им благодара што го продолжи акумството. На сватовите полисто зана, покрај што им ја честита зедничката фамилиарна радост, он напресака да им се заблагодара за гостопримството за едната сабота. Од родителите Лјупчо и Мери со цела фамилија за сино Джастин и сната Нетали следува и ова песна. Пак ме фати буден во радостона ми јас. Денес ке се женам срекен, денот ке биде. Избрав мома што ја љубам долго време. Тоа лице ке го чувам, вечно крали мене. Ракија се точи, вино се пие вино румено. Ех што сум блажен, ех што сум среќен, да наздрави ме. Свирачи да свират, сватови да пеат, песни сватарски. Оро да се вие, песни да се слушат, дури до зори. Отвори ги портите, пречекај ги сватовите и другарите. Цветен венец на местини спреми дарови, кажи ги и адетите, невеста ге пречекаш. Ракија се точи, вино да се пи, сум блажен, ех што сум среќен, да наздрави ме. Свирачи да свират, сватови да пеат, песни сватарски. Оро да се вие, песни да се слушат, дури до зори. Дедото Джим и бабата Цвета Метло на внуката Натали и ја честитаат веридбата со својот избранин Джастин Василевски, пожелувајќи им љубов, слога и напредок. На синот Пол и сната Сузана им го честитаат новодобиениот зет со желба да дочекаат сна и за внукот Метио. На сватовите Лјупчо и Мери, сватови, добро ни дојдовте и честито да ни биде заедничката радост. Од дедо Джим и баба Цвета за внуката Натали и зето Джастин и ова песна. Сватба македонска дана,
Македонки, песна да запеат, момци македонци, оро да играт. Дедото Наум и бабата Санда Стефанович Паспаловски, на внуко Джастен и Сната Нефтали им ја честитаат виридбата која ќе се обави идната сабота. Су многу любо да зачекорите во новата 2020 година. На керката Мери и зет од Любчо Василевски им ја честитаат новодобијаната сна и ваква убава сна да добијат за синот Александар. На сватовите Пол и Сузан честито зедничка радост и однапред ви благодараме за гостопринството. Од дедо Наум и баба Сандра следува и ова песна. Сватовите ида, сватовите ида, бабо, ќерка да ти бидат. Стани, стани, бабо.
ja zemam, ako ne ja zemam, babo, bilo duša nemam. Ajde, babo, svada će se pravi, tvojta čerka za mene se maži. Ajde, babo, svada će se pravi, tvojta čerka za mene se maži. Babo, eve dojde vreme, tvojta čerka mori, babo, mene da me zeme. Stani, stani, babo, najsrećen će bidam, tvojta čerka, tvojta kuća, žena da ja bidam. Ajde, babo, svadba će se pravi, tvojta čerka za mene se maži. Ajde, babo, svadba će se pravi, tvojta čerka za mene se maži. Će se pravi, tvojta čerka za mene se maži. Ajde, babo, svadba će se pravi, tvojta čerka za mene se maži. Бабата Наумка и викото Полто Доровски со верницата Марија Јовановска на внуката Натали Метлов ја честитаат вредба со сузетот Джастин Василевски, пожелувајќи да им се остварат сите желби. На керката, сестрата и золвата Сузана и зетот Пол им го честитаат новодобиениот зет со желба за синот да си дочекаат ваква радост. На сватовите Лјупчо и Мери и кумовите Джейсон и Джесика, добро ни дојдовте и слекнем да им биде на младоженците Натали и Джастин.
daj go tvoj od Тетката Джули и тетинот Бел Косто со синот Николас Ната Мариса со керката Оливија, потоа керката Аманда, зетот Майк Бозовски со децата Стивен, Анджела и Кристина од Торонто. На својот внук од сестра и братучет Джастен му ја честитаат веридбата со сната Натали Метло. На сестрата и тетката Мери и зетот Любчо им ја честитаат радоста со желба бабка да се дочекаат и за синот Александар. Срекна сна на таткото Наум и мајката Сандра, а честит зет на сватовите Пол и Сузана. Од фамилијата Косто следува и ова песна. Драги слушатели, честитките за веридбата на Джастин и Нетали ги завршиме. Повеки честитки за сватбата нивна следува идната година во септембар месец. И уште еднаш од името на нашата радиопрограма им посакуваме силна любов, слога и напредок со желба
На љубава да се дочекаат новата 2020 година и убавите божјакни празници љубов, среќа и напредок. Престанете со сејење страф. После ЕУ неуспехот, единствено сигурно црно сценарио е крај на политичките кариери на сите оние кои лажеа дека велепредавствата се карта за брза европска интеграција. И без ЕУ животот продолжува. Малцинскиот председател Пендаровски делува очајно кога за Шпигел оценува дека ако Македонија не добие датум за преговори во мај, ќе следат непредвидливи и непоправливи последици. Првиот министер за надворешни Малески пак испорачува дека е можна криза во меѓуедничките односи, што според него е вовет во дестабилизација. Затоа на Македонија очајно е потребно членството во Европската Унија. Политичарите кои со децении робуваат на ЕУ лицемерието сега се однесуваат како гуски во магла. Пуштени низ вода од ЕУ лицемерите не можат да ја прифатат новата реалност. Македонија и да добие датум во мај, никогаш нема да стане членка на Европската Унија во постоечкиот формат. Новата реалност е дека Франција со Макрон е гласноговорник на највлијателните европски земји кои се против проширувањето и се залагаат за реформа во која Унија ќе препознава неколку категории на членство. Привилегирани, помалку привилегирани и Западен Балкан. Само политичките наивци може да веруваат дека се случајни изјавите на Макрон дека ЕУ е на рап на бездната, а НАТО со мозочна смрт. Како што ни напуштањето на Обединетото кралство на Европската Унија и победата на старо-новиот британски премиер Джонсон не е случајно, туку долгорочна стратегија. Доста ни е лажна надеж. Европската Унија ги потроши сите аргументи за да не обедува да истраеме. Сега е време за нова политичка доктрина. Македонија треба да ги унапреди односите со САД до степен да биде третирана како 51-та сојузна американска држава. Македонија да стане оаза на САД на Балканот. Тоа е нашиот стратешки партнер кој секогаш искрено не поддржувал. Се што е македонско, ќе се вратиме назад без компромиси. Чао, Европска Унија. Никогаш Северна Македонија вечна, пишува во писмената реакција председателот на Македонската алијанса Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. За новогодишните божјакни празници да ви се испече јагне во Балкан Маркет, кој се наоѓа на Вендек измеѓу 23 и 24 мајла. Телефонот е 586-935-3551 или Баббери Маркет на Деквиндер и 19 мајла. Телефонот е 313-282-2396. Среда 25 декември е католички Божик. Од името на нашата радиопрограма Оро Македонско, на сите оние од католичката вероисповед ви го честитаме големиот празник Христовото рождество Мери Крисмес. Мери Крисмес од нашите спонзори од Радио Чикаго и тоа Вилбур Кија Форд Кар Дилер и менаджерот Менде Талески. Најубави честитки од управите на трите македонски цркви тоа Свети Петар и Павле од Крампон, Свети Кирил и Методи, Света Петка од Чикаго. Мери Крисмес од Мак Травел и Лили Майк Маркович. Европа Ресторан и Боге Радически. Мери Крисмес од брајката Јосиф и Джордж Атанасовски, собственци на Орман Ренесан Кандоминиум. Додека од Радио Детройт, Мери Крисмес сакаа да ви речат следните безмислени и тоа. Лил Сизар, Пица Пица и фамилијата Илич. Там и Калин Бел од Бойко Менеджмент. Најубави честитки испраќаат браќата Джордж и Енди Крамер од Крамер Джулери Стор. За болекарската ординација на Луи Хеце со целиот персонал сака да ви речат Мери Крисмес. Погребалните куќи Менджук Фунера Хом и Ворен Фунера Хом. Гробиштата Guardian Angels ве поканувааат и ве повикуваат вечните домови на вашите најблиски да ги украсите со убави венци. И уште еднаш, од името на Оро Македонско, сакам да ви речиме Мери Крисмес и ве поздравуваме со оваа песна.
царство то на Отецо ти Сино ти Светио Дух, сега и се когаш и осите векови. Амин. Господе, премили Боже, кој си на небото, ги гледаш ли макиве наши македонски? Го слушаш ли плачот на нашиве мајки, татковци, браќа, сестри и децава наши, за чедата загинати за Македонија? Со илјадници години крвариме, раните живи на неродените чеда им ги оставаме. Господе, ти единствен кој што си на небото, само ти ја гледаш нашава мајка, на четири страни распната како Синот Божји. Каде и да поидеш, на гроб газиш и од коски се сопнуваш. Господе, прекажи ни сега, кажи ни ја вистината, нам и на светот. Зошто Свети Никола Насон ми дојде и ми рече: и јас сум од земјата на љубовта и добрината, и јас сум македонец. И јас проронив крвава солза во котелот на болката наша. Но вистината кај се вишниот е. Прашај го него и ќе ти ја каже. Затоа што дојдено е времето наше македонско. Господе, само ти знаеш дека постојат две вистини. Но само една е правината. И лјадници книги по целиот свет со сетиве наши поделија, со лажна историја и искривена вистина за Македонија. Господе, само ти ја знаеш нашата правина вистинска. Кои сме, од каде сме и зошто македонци сме? И на свети апостол Павле Насон му се јави македонец и му рече: дојди во Македонија и помогни ни. И свети апостол Павле ја послуша молитвата. И најпрво кај нас македонците дојде. И сега овде, 2000 години само во тебе веруваме. И во 2000 цркви и манастири се молиме. И од вечноста тебе те чекаме. Веќе и не паметам, но знам, јас, Македон од Говрлево, 8000 години сам со Бога сум. И пред најголемиот крст на светот се молам. Ти, единствен Господе, премили Боже кој си на небото, послушај ја молитвава наша, дојди во Армагедон, подај ни рака и кажи ја вистината за злото и добрината, нам и на целиот свет. Затоа што крв во нас веќе не остана. За големата мајка Македонија. Спаси, помилуй и зачувај ме Боже со Твојата благодат. Господи, помилуй. Не можеше сада само да го смени името, бидејќи немаше ни двотретинско мнозинство во парламентот, ако ВМРО ДПМНЕ или пратеници од ВМРО ДПМНЕ не ги даде своите гласови за промена на името. Комесарот, еврокомесарот Хан, рече дека треба мнозинството да се обезбеди на креативен начин. И се обезбеди на креативен начин. Да, але тај начин не е креативен, него коруптиван. Начин на кој ти пријатиш неком да ќе заврши тој затвору, уколико не дигне руку за твој предлог, е чиста уцјена. И јас сматрам да се управо у том процесу показало да постои велик проблем у неовисности правосуджа у Македонији, на што е Европска унија више пута упозоравала, но невероватно е да кад то повереник у Хану одговара, онда у ствари
potiče da se takav princip i model provode u djelo, gdje se vrbovalo neke zastupnike iz VMRO-a, prijetilo im se zatvorom ako neće dići ruku za promjenu imena. Dakle, ne bih se složila da je VMRO kao stranka sudjelovao u tome, jer nije. Sudjelovali su neki pojedinci koji su bili prisiljeni to učiniti. Njih bi trebalo pitati zašto su to učinili i zbog čega nemaju toliko povjerenja u pravosudni sustav da su ostali na svojim pozicijama pri svom stavu, jer neke od njih sam ja susretala, bila sam članica Evropske delegacije za Makedoniju, oni su bili članovi tog našeg zajedničkog parlamentarnog odbora. Ja se sjećam njihovih rasprava i njihovog gorljivog stava da nikad neće biti za promjenu imena, a onda su potom digli ruku za to, što pokazuje da su bili pod pritiskom, da su bili ucijenjeni. Osim toga, to su i mnogo brojni mediji, vaši, ali i inozemni, objavljivali. Dakle, tu postoji razlika. Gospodin Zajev je premijer koji je zajedno sa svojom strankom u koaliciji sa Dujem proveo proces promjene imena. On za to snosi odgovornost. Oni su organizirali referendum koji je bio bojkotiran, gdje je narod pokazao da uopće ne želi sudjelovati u promjeni imena. Sa svega 34% izlaznosti oni su svejedno promijenili ime. Телевизија Алфа и Обединетата Македонска диаспора наскоро ќе почнат да соработуваат за сеопфатно информирање на гледачите во Македонија за случувањата во САД. Денеска е подпишан договор за отворање на студио во Вашингтон. Алфа Телевизија и Обединетата Македонска диаспора подпишаа меморандум за отворање на телевизиско студио во Вашингтон, од каде за македонската публика ќе се произведуваат вести поврзани со сите случувања во САД. Целта на овој договор е, како што изјавија директорот на Алфа ТВ Јани Бојаджи и претседателот на ОМД Методија Колоски, постојано, концизно, квалитетно и објективно известување од центарот на светската политика. Алфа Телевизија заедно со United Macedonian Diaspora кажам, ето, тоа е водничка политичка и социјална организација на македонците во светот, не само во Северна Америка. Има одамна идеја да направат определена соработка која ќе излезе од тој концепт за македонска диаспора како зарзавачи и шофери. И идејата беше да покажеме дека македонска диаспора има и економски, но и интелектуален потенцијал да произведува она што е најскапо во овој момент, тоа е точната информација. Обединетата македонска диаспора, како водечка организација на диаспората во Вашингтон, одлучи да отвори студио заедно со Алфа во Вашингтон, да служи како информативен сервис за тука во Македонија, да се дознава повеќе за односите помеѓу Америка и Македонија, случувањето во Конгрес, Белата куќа, State Department, Сенатот, дипломатскиот кор во Вашингтон, како и случувањето помеѓу диаспората во Северна Америка. Од кога овој проект ќе живее? Се надеваме од јануари 2020 година. Алфа, како национална телевизија, да излезе од она мучуриште на лажни информации, кои, за жал, 30 години во Македонија го создава бившата комунистичка партија, Црвената буржуазија, нивните деца и трабанти, кои сега во овој момент се инсталирани во Вашингтон DC, во Voice of America. Алфа реши да произведува вести, а не да ги реимитува вестите кои се произведуваат за настани од Америка и од Македонија, тука во владата во Скопје. Според планот, студиото во Вашингтон ќе биде водено од професионалци во САД, а Алфа ТВ ќе обезбеди покривање на емисиите кои ќе одат еднаш неделно, како и помош, односно тренинг за членовите на ОМД кои ќе учествуваат во проектот. Да се надеваме дека Јоро Македонско ќе си го најде своето место во Алфа телевизија. Соба, драги слушатели, нашата радиопрограма за денес ја завршуваме. До слушање до идната сабота на иста радиостаница и во исто време. За сите информации, јавете ми се во секое време на телефон 810-335-5552. Ви посакуваме пријатно расположение.